Од доаѓањето на власт до сега, минималната плата во државата се зголеми за дури 60 проценти и таа сега изнесува 14.500 денари, рекоа на пресконференција од локалниот огранок на Социјалдемократскиот сојуз. За само две и пол години ние ја покачуваме минималната плата за 5500 денари. Со спроведувањето на нашите мерки, ние обезбедуваме повеќе пари кај граѓаните. А секој граѓанин чувствува дека има повеќе пари во својот џеб. На пример, со зголемувањето на минималната плата, за една година еден работник добива повеќе од 60.000 денари на годишно ниво. Ја зголемивме и просечната плата за 2000 денари. Тоа се дополнителни 24.000 денари повеќе кај граѓаните на годишно ниво. На ова реагираа од ВМРО-ДПМНЕ. Поимот и политиките за минимална плата се воведоа од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Минималната плата во време на ВМРО-ДПМНЕ континуирано растеше, базирано на трошоците за живот и економскиот раст. Минималната плата е формулирана несистемски и на брзина, без анализа на економијата и бизнисот. Истата не соодветствува со состојбата во економијата заради лошите политики на СДС, кои не предизвикаа позитивно раздвижување во економијата. Напротив, имаме пад на продуктивноста и индустриското производство. Меѓутоа, за да ги заштити интересите на социјално загрозените граѓани, ВМРО-ДПМНЕ гласаше за донесување на законот за минимална плата. Стои во реакцијата.